Новата антикорупцијска комисија која што вчера беше избрана ќе го има и првиот тест со спроведувањето на председателските избори, која мора да биде и брза во донесувањето на одлуките, порача министерката за правда Рената Десковска од трибината Фер општество шанса за сите од Штип. Со овие избори сега првпат ќе биде на тест ставената антикорупцијска комисија, да се види се трошат ли буџетски средства во кампања или не. Партиите од каде примаат донации за водење на кампања, како се трошат тие средства, дали е фер над преварот или не, сето тоа се прашања кои што ќе бидат поставени пред Државната комисија за спречување на корупција и таа е таа која што ќе треба да даде одговор и секако да постапува, особено што тука има многу кратки рокови за одлучување и ќе видиме веќе нивни одлуки во текот на самата изборна кампања. На судиите судскиот совет им порача дека со новите законски измени нема веќе да бидат заштитени и да бегат од одговорноста што имат, а на управните судиите им се ускрати можноста постапките да траат долго. Споровите кои со години се водат поради префрлување од една институција до друга, како пинг-понг ќе бидат минато. Очекува брзо да се реши проблемот со алките за изрекување на алтернативните казни затвор и домашен притвор, а од судиите очекува да почнат со изрекување на ваквите пресуди. Смета дека во изминатите 7 месеци откако е седната на оваа министерско столче, има напредок во сферата на правосудството. За неа успех е тоа што со новиот закон за извршители намалени се наградите и трошоците за граѓаните. Најави нов закон за прекршоци со кој фирмите прво ќе се опоменат, а потоа ќе им се изрекуваат глобите, кои драстично се намалени. Малите фирми ќе имаат глоби од 50 до 2000 евра. Кај средните и големите предпријатија, минималната глоба ќе биде 250 евра, додека пак максималниот износ ќе биде 10.000 евра. Тука сакам да потенцирам дека има одредени прекршоци каде што во согласност со правото на Европската Унија ќе може да се изрекуваат и повисоки глоби. И тоа е за заштита на животна средина, заради тоа што тука сакаме да потенцираме дека има поголемо добро што штитиме. Значи, фирмите мораат сите фабрики да бидат свесни дека ако ја загадуваат животната средина, глобите нема да им бидат мали и символични, него ќе бидат сериозни. Но што со работниците од текстилната индустрија е новиот колективен договор кој почнаа да се охрабруваат и да пријавуваат дека немаат земено К15 и како ќе се решава недовербата кон трудовата инспекција, беше едно од прашањата упатени кон министерката за труд и социјална политика Мила Царовска. Државниот трудов инспекторат се жалеше дека нема кадар. Од друга страна, работниците велат дел од инспекторите се корумпирани. Не можам тоа да не го кажам, бидејќи и до нас доаѓаат преставки кои што од дел од инспектори од подрачни единици, од источниот регион, кои што велат нема таму прекршувања, ние точно знаеме што во секој момент се случува во таа фирма. Факт дека системот на инспекција воопшто во нашата држава бил срозен со години, и тоа ќе го потврдат сите министри, не само инспекцијските служби кои што се во надлежност на трудот или социјална инспекција, туку и другите инспекцијски служби. И затоа работиме на нивно јакнење на капацитет и вас ве вклучуваме во нивното работење за да се покаже дека некој гледа како работи инспекцијската служба. Царовска на денешнава трибина најави нови државни субвенции за фирмите за зголемување на платите на работниците за тековната година, како и за младите за отварање на собствени бизнеси.